Со цел да се манифестира заедништвото и уште еднаш да се нагласи силната желба Осогово на пролет да се избори за влегување во Втората лига, управата и фудбалерите на кочанскиот третолигаш вчера организираа заеднички ручек и дружење во угостителскиот објект Вапијано. Во карактеристично фудбалски амбиент се зборуваше за изминатата полусезона и за остварените резултати, за кои сите се согласни дека можеа да бидат подобри. Амбициите на Осогово остануваат како и пред почетокот на првенството, а тоа значи освојување на втората позиција и влез во второлигашка конкуренција. За таа цел веќе се преговара со неколку прволигашки и второлигашки фудбалери да им се приклучат на жолто-сините на пролет. Доколку успеат во тоа, од управата ќе бараат максимална поддршка од градот и сите фактори во фудбалот да се вклучат во кампањата околу проектот наречен Втора лига, сѐ со цел Кочанчани од наредното првенство да гледаат поквалитетни натпревари. Оптимизмот е зголемен и поради поволниот распоред во пролетниот дел од сезоната, кога Осогово ги пречекува Каменица, Саса и Беласица, а верува дека може на гости да ги изненади Плачковица и Овчеполе.